Лифтот во здравствениот дом во Штип поради дефект е вон употреба. Потенцијално негово користење е голем ризик, предупредува директорот Горан Андонов. Станува збор за голем број на дефекти кои што треба да се коригираат, замена на погонска јажница, челични јажиња, контролери, инвертер, мотори. Доколку не се коригираат истите, лифтот не е безбеден за употреба. И дадена е нивна препорака, секако, значи, да не се користат лифтовите додека не се санираат овие проблеми. Стручни екипи направиле увид и категорично предупредуваат лифтот да не се користи. Тоа ги замолувам граѓаните, односно сите пациенти кои што ги користат нашите услуги, за трпение, бидејќи здравјето и безбедноста на граѓаните пред се ни е наш приоритет и овде не смее да има никаков компромис. Овој лифт е повеќе од потребен за пациентите. Овој лифт е единствениот во оваа зграда и е клучен за персоналот, но и огромниот број на граѓани кои секојдневно доаѓаат овде. Поради здравствени проблеми, употребата на лифтот е нужна, особено за старите лица, што значи тој мора да биде во функција, но до тогаш важи следниот апел. Дали ви е потребен лифтот со оглед на тоа дека не работи? Види, јас сум 77 години. Лифтот е неопходен. А потребен е, се разбира дека е потребен. Во секој случај доаѓаат стари лица кои што не може да качат до втори, трети кат. Потребен е во секој случај. Е, па на четврти спрат пробајте, ќе видите колку иде, од таму идам. Напорно е за секој случај, за здрав човек, камоли за болен. Треба да има лифт. Моментално да, пошто имам тромбоза на нозите и ми треба.